Правиме стратегија и напор и мислам дека направивме добар чекор напред со тоа што по пауза од година и пол успеавме да ја вратиме најпрво третата фудбалска лига Исток на мапата. Тргнавме со шест клуба. Тогаш Овче Поле стана првак, играше со Расими, водеше 1:0 на полувреме, па потоа изгуби, да. После тоа се случи Вардарски, Слога Виница, како екипи кои што Слога Виница беше во втората лига, па испадна во третата лига, го дигна нивото на третата лига, тука е, сега се бори со други екипи. Оваа година има најава за 12 екипи. Нови екипи како шампион на Општинската лига, од кој што организира ОВС Кочани, е Светло со Зрновци. Се враќа фудбалот во Зрновци, имаат сериозен спонзор. Човекот сака да го развие фудбалот, имаат поддршка од градоначалникот Борче таму и така да. На наша среќа се враќа и Турново, екипа која што играше и прва лига и втора лига, екипа која што има одлични услови за натпревари. Се надевам дека ќе биде пријатно изненадување и таа, дека ако не оваа година, наредната ќе биде конкурентна веќе и за влез во таа втора лига. Така. Се најави екипата од Делчево, која што правеше пауза од една година. Влегоа нови луѓе, нова управа. И за наша среќа се јави уште еден клуб од Ново Село. Тој клуб се вика Граничар Спорт.